Силното невреме што ја погоди Црнагора зароби десетици туристи по бродовите и на плажите. Најдраматично беше на црвената плажа во Будва, каде што високите бранови закутвија група тинејџери од Русија и од Словенија. Тие не можеле ниту да предпостава дека сончевиот ден во кој трнале на авантура ќе заврши како страшен кошмар. На плажата на која се стигнува само преку море, дошле со педалинки, но големите бранови им го пореметиле планот за враќање. Нивното извлекување траело до полноќ, бидејќи од службата за спасување не можеле да стигнат до плажата. Спасувачите одлучиле да ги извлекуваат со скали кои обично се користат при качување на зграда. Невремето предизвика проблемни во Чањ, каде се преврте чамец во кој биле три деца, но за среќа сите биле навреме извлечени. Времето во Црнагора и денеска е како во есен, а граѓаните вела дека не помнат кога толку дожд паднало во јули. Невреме ја погоди и Хрватска. 74-годишен германски турист е пронеден мртов на плажа на Раб. Силното невреме го погоди и Цавтат, но според метеоролозите, Хрватска во среда ќе биде погодена од циклон што ќе донесе драстично намалување на температурите. Силно невреме синоќе го погоди и Ниш во Србија. Градот остана без струја откако громови удрија во повеќе трафостаници, пошто интервенирале и пожарникарите. Дождот потопи и неколку автомобили во Белград, каде во прекин беше трамвајскиот сообраќај поради водените шини.